На само 25 километри од градот Велен се наоѓа прекрасното живописно село Мелница, кое припаѓа на општината Чашка. Поголем дел од жителите на ова село денес живеат во Швајцарија, Германија, Турција. Тоа е и повод за да настане првата мелничка и селеничка средба која се одржа во последниот јулски ден. Организацијата на овој културен настан е Сдруженијето на граѓани за граѓански иницијативи Мел 2023 од Мелница и Макмел од Швајцарија со поддршка од општината Чашка и Министерството за култура. Значи, ние живееме преку 30 години. За неколку години нашето друштво Макмел од Швајцарија ќе прави 30 години. Па има некаде десетина години кога размислуваме веќе еднаш да организираме една ваква иселеничка средба во Мелница од каде што потекнуваме. Меѓутоа, размислување е едно, или идејата е едно, меѓутоа да се организира не е едноставно и плюс треба да се организира во родната земја Македонија. Едната година пред короната кога беше, размислувавме и некако како да сме чувствувале дека ќе се случи нешто такво и нели. Дојде короната и после короната прв пат поново таа идеја ја иницијатиравме и дојдовме до заклучок дека сега е време да се организира таа иселеничка средба. И еве како што гледате, верувам дека е добро до сега организирано, верувам дека ќе дојдат многу луѓе и на нас ни е целта да покажеме и тука, иако живееме надвор од Македонија, меѓутоа дека и тука кога доаѓаме сакаме да се дружиме со нашите роднини, пријатели и други граѓани кои што живеат во регионот тука на Мелница. Велите, идејата потикнува пред повеќе можеби од 10 години, но што ве попречуваше оваа деценија за да ја изреализирате оваа средба? Па како што спомнам, короната, малку и финансиските средства, нели. Не е лесно да се организира една вака огромна иселеничка средба, меѓутоа општината Чашка, посебно градоначалникот Горан Стојановски, каде застана цврсто како покровител и затоа дојдовме до заклучок дека може сега да се организира оваа иселеничка средба. Некаков интерес не идовте од страна на луѓето, од страна на иселениците кои што се надвор од Мелница, но и на жителите кои што се останати тука да живеат во селото Мелница? Видите, ние има од Мелница има кои живеат и во Германија. Ние тоа не случајно во месец февруари оваа година, отидовме специјална делегација од македонското друштво Макмел од Бургдорф, од Швајцарија во Германија да се договориме и они да учествуваат, и они исто ја прифатија идејата, и они се вечерва учесници, а и граѓаните кога им ја соопштивме идејата, они навистина ја прифатија и 31 јули, ќе биде званично, секоја година ќе се организира на овој датум и овој датум е оставен за диаспората, т.е. за граѓаните кои што живеат надвор од Мелница. Да, не се надеваме што и да се случува, сепак 31 јули сите ќе дојдат во Мелница за да ја поддржат оваа средба која што се надеваме дека ќе прерасне во традиција. Па еве кои се идните планови за оваа мелничка и селеничка средба, како планирате еве можеби да се развивате во текот на наредните години? Па видите, вечерва за прв пат секој почеток е тежок, меѓутоа почнавме од естрадните уметници, вечерва има навистина богата културна на културен начин каде што ќе има неколку друштва играорни групи, потоа има групата Круна, естрадни уметници. За наредните сепак после оваа средба, ќе видиме каде може да се поправат и да бидат наредните уште поубави и подобри, а сепак и треба да им се заблагодариме на граѓаните каде што овој ден ни го ослободија, на 31.7. месец нема да има во Мелница ниту веридби, ниту свадби, затоа што овој ден го чекаат и они. И гледате сами, уште не е почната, меѓутоа веќе луѓето доаѓаат, и они сакаат да дојдат да се дружат со нас. Идејата се зароди во Швајцарија. Нашите иселеници кои што работат долги години во Швајцарија им дојде идеја да се случи една средба од оваков калибар. Пред се сме благодарни за идејата, а јас бев како човек од доверба вклучен да
координирам овде и да станам председател по нивно барање на Сдруженијето на граѓани Мел-Мел 2023 година и мислам дека одговоривме за почеток, како прва средба. Не беше лесно, но мислам дека ќе биде задоволително по однос на организација. Можеме можда повеќе, но сметам дека ќе биде следниот пат и малку подобро. Каква е соработката со иселениците кои што се од селото Милница во останатите земји од светот? Па види, соработката на нашите иселеници е обобштена. Искрено многу добра соработка, посебно делуваат на сите полиња. Делуваат во сите области, помагаат со сите расположиви средства, умано се однесуваат према луѓе кои што навистина имаат потреба за такво нешто. И така да ние сме презадоволни и сме секогаш благодарни на нашите иселеници кои што работат долги години во Швајцарија и Германија. Кои се вашите планови за буднина? Како планирате да се развива оваа милничка и селеничка средба? Јас мислам дека од година во година ќе биде се подобро, ќе се организира на подобар начин, меѓутоа ова е отворена средба, сепак не може се да се исконтролира, но мислам дека е добро. На манифестацијата Милнички средби 2023 имаше богата програма, дефили на фолклорни друштва, интерпретатори на традиционална музика и концерти на фолклорни друштва. Беа доделени благодарници за подржувачите на настанот од страна на председателот на Сдруженијето Макмел од Швајцарија Ердован Еки Етоски. А благодарница доби и екипата на Алфа телевизија. Меѓу присутните на првата милничка и селеничка средба беа и градоначалниците на Каршијака и Тургутлу од Турција, придружувани од нивните делегации. Biz aslında uzun yıllardır Veles'te kardeş belediyeyiz. Ние сме долги години, значи братимени општини со општина Велес. Ние во последниот 4-годишни период, додека сум јас градоначалник, значи два пати до сега во минатиот период се видовме со градоначалникот на општина Чашка, господинот Горан Стојановски. Значи, невладините организации кои што се активни во нашата општина, во главно тие соработуваат или почесто се гледаат со градоначалникот на општина Чашко, па затоа и ние оваа средба поради покрај нив ние одека сме присутни моментално во Мелница. И моментално се наоѓаме врз основа на поканата на градоначалникот на општина Чашка, господинот Горан Стојановски. И се надевам дека нашите односи ќе уште повеќе ќе се збогатат и ќе се напредат, затоа што тоа моментално го чувствуваме таа енергија помеѓу двете општини. Од какво значење се ваквите средбове, прва средба која што се одржува, но од какво значење за жителите кои што се иселени од едно место? Ова организација или оваа средба е идеална, затоа што своевремено народот кој што живее овде, кој што се родил овде и кој што се иселил во една друга држава, макар и годишно еднашка да се среднат, е навистина од голема и важна значајност за овој село и за овој крај. И се надевам дека можеби после толку години многу мелничани кои што биле своевремено иселени, можеби и за прв пат овдека и ќе се сретнат, а истата средба можеби и да ја продолжат во иднина во местата каде што они самите живеат. А од друга страна исто така ќе се ја покажат и ќе се ја потврдат својата љубов која што ја имаат према селото, своето село, родно место Мелница. Кога дојдов во ова место, кога ме видоа, а и јас ги видов наши сограѓани кои што од ова село се иселиле, а живеат во самата населба каде што сум јас градоначалник, значи во Каршијака, навистина се изненади од кога ме видоа мене овдека присутен. Ова средба е навистина многу голема важност затоа што на самите луѓе едниот дел од срцето чука овдека, а другиот дел чука во местото каде што живеат, а денешнава средба е навистина од голема важност. И изборуваме навистина во едно општество, во еден круг, во една толпа на луѓе кои што нивното срце, нивното заедништво овдека веќе заедно ќе се сплотат, тука се собрат.
Ова е од огромна важност. Ние овој тип на средби се надевам дека ќе успееме и тука како организација, како општина да ги усовршиме, затоа што се овој начин е од навистина огромна важност. Јас додека ова кој што го видов денеска. Навистина јас сум среќен и задоволен што заедно во организација со Македонското здружение Макмел на иселениците кои што потекнуваат од Швајцарија и Германија организираме еден ваков настан кој што очекуваме да и наредните години прерасне во традиција. Мелничани како добри граѓани, но и добри работници во земјите каде што живеат и работат, се добро интегрирани и често се двигатели на многу бизниси. Саканата родна Мелница, каде преку културно-забавните содржини, уште еднаш ќе го потврдиме нашиот интерес за негување на нашите стари обичаи, традиционалните културни вредности и мајчиниот македонски јазик. Од со тие содржини се негува и се потврдува нашиот национален идентитет. Драги пријатели, мили гости, вие со вашето присуство давате поширок белег на оваа убава манифестација, ја зголемувате нејзината вредност и не охрабрувате дека сме направиле вистински чекор и напор таа да се појави на овој простор како потврда на нашата љубов кон родната Мелница и нашата сакана татковина Македонија. Како друштво, Макмел представува вистински пример за тоа како треба да се организира и да се работи едно вакво друштво на наши граѓани во странство. Во рамките на нашите можности и ингеренции, ние понатаму ќе даваме свој придонес на зајакнување на врските со родниот крај и негов развој и подобар живот. Жителите пресрекни што оваа манифестација ќе прерасне во традиција и последниот ден во месецот јули ќе биде резервиран за забава, култура и дружење во селото Мелница. Со голема благодарност до организаторите, мелничани задоволни велат дека ваквите настани се од големо значење, како за жителите на селото, така и за иселениците од диаспората, кои ќе имаат причина повеќе за да го посетат родниот крај во летниот период. Многу добро чувство на сите нас, како иселеници. Јас сум исто еден од иселениците, живеам во Швајцарија, иселен сум како мало дете, поточно на 10 години, и тоа чувство не се опишува, се гледа по самата веселба. Ваква веселба, како што се одржува вечерва, преголемо задоволство не прави поради тоа што можеме ние тука да се видиме со роднините, со другите селеници од диаспората, заедно да се забавуваме, да се сближиме и да се напиеме поедно. Да ти кажам право, овоа што го направи, прво му се заблагодарувам на Ердоган од Мегмал, од Швајцарија, а после на преседникот на местната заедница Етем Тајровски. Значи свака им час. Не можам да замислам во Мелница овоа да се направи за овие 40 години. Јас сум 40 години во Запад. Али свака им час. Што да кажам, нешто многу убаво и многу не подсетуват. Значи и околија веќе ќе го разбере целото наша Мелница. Ние сме многу 50-60% во странство. Уште одамна, уште од 69-тите години. По Германија. Вечерва имаме една заедничка прослава иселеничка за сите граѓани што се по Европа, посебно за благодарност на господинот Ердоган Етоски Еки, како основач на тоа друштво Мегмал у Швајцарија. Преку него се одешева организација со помош на нашите граѓани од Мелница за изведба на ова што е заедничка веселба. И тоа можам да кажам, прославата е нешто невозможно и самите ние како граѓани не очекуваме дека ќе има голем број на присутни гости. Сите скоро сме изненадени. Се надевам да в година ќе бидеме уште. Не сме толку опремени. Ние сме на село, борци сме за тоа. Немаме човек кој требаше порано да го потекне, али господинот Ердоган, тој го имал во замисла пред 10 години. Требаше тоа да се одржи некаде пред 3-4 години, ама короната не спречи и моментално бил денеска денот за во да се деси.
Присутните на првата мелничка средба имаа можност да уживаат во прекрасните изведби од мокните вокали на Далибор Даки Ѓошик, која изведе и песната посветена и напишана за селото Мелница. О, наша земја, стариот крај, таму долу под Јакупица, јасно сонце силно гре, таму е мојата мелница. Јасно сонце силно гре, таму е мојата мелница. Покрај него настапија и Благоја Груевски, Елена Велеска и групата Круна, како и Зуко Нурчевски. За посетителите посебно интересно беше фестивалското дефиле во кое учествуваа културно-уметничкото друштво Тодор Јанев од населбата Чашка и фолклорните друштва Ростуше и Новак од Центар Жупа. Роден крај да појдам сега, да си видам Мелница, мајка, татко, куќа стара, леле река Мелничка. Роден крај да појдам сега, да си видам Мелница, мајка, татко, куќа стара, леле река Мелничка. Екипата на Алфа телевизија посакува уште многу успешни мелнички средби кои што ќе се одржуваат во наредните години. Силно светна врво чуле, како цена на Мелница. Горно малци, долно малци, сите си се собрали.